нас училиште имаме балетску одсек балет кој немаме балетска сала, исто немаме концертна сала, исто така немаме за народни инструменти и користиме просторите во подрумот кои не ги исполнуваат ни висински ни просторни услови во делот на тие концертни сали кои што треба да ги имаме во нашите настани плана. За една деценија се направиат две огромни згради кои нашето училиште веќе премина во едно европско училиште со многу високи стандарди. Да се направи ова сала да биде убава, да биде за сите добро, за децата кои што се позади нас. Ниче за мене, утре, други ден. Че остане тоа тука, че стое, че има генерации што ќе учат, че слушат музика. Таа се пренесува од колено на колено, за деца, моите внуци, па на внуците, децата ќе учат и така тоа оде. Секогаш треба да се помага. Сметам дека вакви активности треба почесто да одржуваме, и не само со тоа училиште, но туку и со останатите училишта во Македонија, музички училишта, каде што ќе може да се дружиме со други ученици, да се запознаеме со нив, да научиме нешто ново.